Двојно поскап превоз за ученици плаќале двајца директори на училишта, објави СВР Штип. Според полицијата постои основано сомнение за сторено кривично дело, злоупотреба на службената положба и овластување од Законот за јавни набавки. Пријавената како директор на Средното училиште во Берово при превземање на службени дејствија, јавна набавка за превоз на ученици за учебната 2023-2024 година, потпишала договор со правен субјект од Пехчево за цена повисока од реалната на пазарот, односно за цена која е двојно повеќе поскапа и понеповолна од месечната карта на истата релација и на тој начин го оштетела буџетот на училиштето за околу 560.000 денари. Стои во образложението. Паралелно, поради истите причини за сторено кривично дело, злоупотреба на службена положба и овластување од Законот за јавни набавки, пријава има и за уште еден директор на училиштето. При превземање на службени дејствија, јавна набавка за превоз на ученици за учебната 2022-2023 година, потпишал договор со правен субјект од Пехчево за цена повисока од реалната на пазарот, односно за цена која е двојно повеќе поскапа и понеповолна од месечната карта на истата релација и на тој начин го оштетил буџетот на училиштето околу 611.000 денари. Појаснуваат од полицијата.